Почитувана претседателка, почитувани колеги пратеници, почитувана македонска јавност, предлог за измена на Законот за стокови резерви, со кој што практично се предвидува можноста владата при планирање, договарање и откупување на стоковите резерви да има можноста да ја одредува количината, цената и откупот на земјоделските производи да го врши директно од производителите, односно директно од земјоделците. Како што реков, во изминатиот период имавме значајни активности во насока и оризот да стане дел од стратешките култури со измена на Законот за земјоделие и рурален развој. Понатаму беше предвидена како една од културите со која што ќе работи Агенцијата за стокови резерви, меѓутоа членот 6 од постојниот закон го ограничува откупот на земјоделските производи на јавни наддавања и јавни набавки, со што се појавуваат посредници помеѓу земјоделците производители и помеѓу државата како откупувач. Со овие измени посредниците се елиминираат и откупот ќе може да се врши директно од земјоделците, не само за оризот, и за останатите земјоделски производи кои што се јавуваат во стоковите резерви. Бидејќи станува збор за незначајни и мали промени, законот беше предложен и оди во скратена постапка. Очекувам ваша поддршка. Ви благодарам.